Жителите на популарните црвени кули во Штип на крајот од нервите. Мир и ред немаат ни дење, ни ноќе. Просторот околу зградите им е окупиран од многу поединци и институции, па тие сега биле кираџии во сопствените домови. Ово е центар, нели? Ово е сврзување, центарот со пазарот и туш горе. 200 души денеска минат. Ово е пат. Ние сме зграда, друга зграда. Од кит го тамо камиони, но спалните ни се окупирани насабајле. Не можеме ни да спиме ништо. Таква бучава има. Ѓубре на сите страни. Освен од бучава и ѓубре, овдешните жители се жалат и на мрак, но и на сомнителни посетители во ноќта. Сар го викаме, дојдат, исчистат, па се од контејнерите ветерот се доле симне. А во младите се шприцат тука. Тука се кријат, шприцат се. Ноќеска галама и гужви. И нема електрична струја нема тука. Полани силуваа едно девојченце тука. Стварно ви кажувам. На, а во е рок темнина тука. Оваа зграда стави рампа, да не улават, стави рампа да не улават овие од китко. Абе, јака работа. Бутнаа и рампа, бутнаа и се, и па иста песна. Со овој проблем и дененоќна окупација на нивниот простор се соочуваат околу 70-тина семејства кои живеат во двете згради. Имаме голем проблем. Деца доаѓаат тука, топка играат. А ние сме на, ја, на жената и смета, нема никаде. Тука под џамо не можеш да седеш. Гледај, погледни, снимај се, ѓубришче. Граѓаните си го кажаа своето. Сега на потек се институциите. Во нивни раце и надлежност е ставањето ред на оваа и на сите останати локации во градот.